Сообраќајната култура се учи од мали нозе. За поголема безбедност во сообраќајот и помалку жртви на патиштата, денес полицијата им одржа предавање на учениците од подрачното училиште во населбата Три Чешми. Од наша страна и беше укажано на сообраќајните правила, почитување на истите, како млади учесници во сообраќајот, пешаци или велосипедисти, а во иднина како возачи, да ги почитуваат сообраќајните правила, односно да поминуваат на обележен пешачки премин. Акцент полицијата денес стави на велосипедистите како учесници во сообраќајот. Кога возиме точак, треба да имаме заштитка за главата, за лактите и за колената. Кога немаме такви заштитки, ако паднеме ќе не боли. Ако имаме, нема да не боли. Денешното предавање е во организација на СВР Штип, Штипската библиотека и Општинскиот совет за безбедност. Денеска се обративме кон овие дечиња, бидејќи се една од позагрозените групи на деца кои се наоѓаат надвор од општината Штип и се надеваме дека овие кратки совети кои успеавме да им ги дадеме ќе можат да спасат еден детски живот. Освен во Три Чешми, вакви едукативни предавања ќе се спроведат и во останатите населени места во регионот.